Mi imamo koalicija sa SDSM, сме ги донеле тие одлуки кои што се однесуваат за судбината на државата и тие одлуки се спроведуваат. Нема политичка сила која што ќе дојде утре и да може тие меѓународни договори да ги смени. Тоа више не е работа дали Демократска унија за интеграција е поблиска до овој или до другиот. Меѓутоа, лидерот на ВМРО ДПМ Мицковски вели, ако обезбедиме двотретинска подршка во собранието, ќе правиме промена. Сега, ја не се мешам што ќе изјавуваат политичките лидери. Тоа е нивно легитимно право да изјавуваат оно што мислат. Во албанскиот јазик има една поговорка. Од каженото до стореното стои цело едно море, или оригинал. Га е фара, дарите е бара, централни дети тър. Така да, сепак, ја не би ги коментирал изјавите на политичките лидери, тоа се легитимни права нивни да можат да изјавуваат оно што сметаат дека е остварливо. И не би можел да коментирам или да прогнозирам изводливо или неизводливо било чија изјава кој што ќе ја дае некој кој што легитимно има право да изјавува по односни прашања.